А стојне пуста да ја стаиме пред влезот во уставот, онаа стојне пред куклици што рампа што стаила, што не пушта туристи без да и платат. Стојне пред уставот да ја стаиме. Така и корпулентна, јака и ќе им наплаќа на бугариве за влез. Поединечно. Како? Шом се фалат? Имале, не знам, 200.000 бугарски пасоши од Македонија. Секој, брате, уставот, ако ги пуштиме поединечно да си плати влез со уставот, со бугарски пасош. 10.000 евра по комат, овој по бугар. И ќе извадиме тука неколку годишни буџети од влез на бугариве. Ќе им наплаќа стојне влез. Ајде да ги видам. Па што сега, сакаат устав? Колку го платиле они бугарскиот пасош? 200 евра, 500 евра? Колку го платиле? Адвокат да им брка работа, ова, на колку го? 1000, 2000 евра? Сакаат у македонски устав? 10.000 евра влез по комат, овој по бугар. Ајде да видиме. Пари има да се напуниме. Вселенска станица ќе изградиме со тие пари. Две атомски централи. Енергија бесплатна електрична. Мада не знам тука кој, не знам, електрична енергија бесплатна у Македонија, тоа не знам, само Тесла ако дојде. Ако го станеме од мртвите. Али Стојне е решењето за сите наши проблеми. Стојне за претседател. Замисли. Стои пред археолошки локалитет. Значи, како да ви кажам тоа? Им наплаќа карта на туристиве, 20 евра. Замислете. А мислете, ако мислите дека Стојне е раритет, е една и единствена, немојте да се залажувате. Уште пред години, години, така у Шутка Ромине наплаќа паркинг. Ти паркираш пред од другата страна, кај што му е куќата, од другата страна на улицата, и тоа ти доаѓаат тројца батки тука од фамилијата, а најстариов на тераса тамо седи, си го драпа стомакот вака. И ти вика 50 денара паркинг. Ова зборам пред години. И тоа треба да се провери исто што се дешава таму у Шутка. Дали може така на јавен простор да доаѓаат такви некои да ти наплаќаат паркинг? Само тогаш се заеба ја пред тоа е која беше во 2002, трета година. Така се заеба. По шаја на идење према Шутка на пазарот, застанав у Топанско, нешто лубеници имаше некој да купам лубеница и тука еден Крайслер и тие двајцата мал фудбал имам со нив играно, сообраќајци. Е, кај си, што си вика? Тука ние нешто патрулираме, ама сообраќајци. Ја после 15 минути у Шутка се дешава ова, доаѓаат и викам, ја ќе оставам тука кола, ова јавна површина, не смеете да ми наплаќате. Нормално те гледаат ко теле, ромиве. Дури им проаѓа низ гласа и ќука ќе јаде дечко. Викам, ја сега ќе оставам тука кола и ќе се јавам на еден телефон. Викам, ова, а вие да видам што ќе направите, на кој ќе дојдам да видам дали ќе најдам вака колата како што е. И они тука нешто, на кој ќе се јавиш? Сега викам ќе видиш на кој ќе се јавам. И се јавувам, викам, вака и вака имам ситуација, ова и ова и ова. Ја па мислев тој нешто ќе овакво ќе, ова. Овој пријател вика, сега вика ќе дојдеме таму. Викам, сега викам ќе дојдат. Не веруваш, сакаш да ги чуеш. Му викам на тој едниот, тој главниот што беше тепачот таму екипава што дојдеа паркинг да ми наплаќаат. И вака ме глеа и него позима, викам, сакаш да ги чуеш? Сега викам ќе дојдат. А ти викам колава нема да ја пипнете тука. Е тоа правеа. И сега ако тогаш јас се снајдов, јеби го. Ама наплаќаа паркинг, тоа не е дека Стојне е раритет сега, па овде колку пати кај мене, у близина нека така порано, со колата носиш деца вамо, тамо те мрзи, дома ќе ја отидеш тука, ќе ја ставиш куќиве кај што се вамо, Тавталиџе. Ти искача некоја зграда, не може да се паркира тука. Зашо, викам, не може? Има знак. Викам, ти си остал табличкава толкава забранет паркинг, ова е, викам, јавен простор. Ти не смееш овдека да ми кажеш мене, не смееш да се паркираш. Дали го сваќаш тоа? Ајде, ајде, тргни колата од тука. Викам, не ја тргам. Сега викам, кидам, да завршам работа или не знам што приредба, тогаш у тоа време некоја деца имаше приредба у градинка, она завршна приредба. Само викам да дојдам и да видам нешто на колава дека е направено. Значи, тоа ни е, како да ви кажам, у менталитет да узурпираме, да праиме, да онадиме. Измама, да украдеш, да заебеш, не знам што да ви кажам друго. Не сите, ама тоа со јавните површини на нерви ми иде. Поготово ова, дошла Стојне им наплаќа за куклици карта. Јеботе Бог. Нешто, Стојне, фискална? Јок. Стојне, нешто, кој те овластил? Никој. Стојне си дошла, бе, и текнало како да наплаќа карта, да си вади плата у месец, ќе ви ебе матер. Стојне пред уставот да ја ставиме вака. Маме ќе им ебе на Бугарија. Ќе ги соголи до гола кожа. Еден нема да сака да влезе устав, кој ќе им каже 10.000 евра, сакаш не ќеш влез устав. Ко те јебе. Јеботе Бог, еј. Јеботе Бог. О, некој се затрал странецот, пичке си матери, не чул за куклици, да ги види, да ова, да. Дошол и налетал на пуста Стојне. И Стојне го чарџа тамо. Поевтино му е Гугенхајм да го посети или Лувр до Париз да отиде карта да плати, него Стојне да го пушти вамо. Пичку матере. Мора да се најде крај на сите овие работи у држава, толку многу се. Еј, баш вчера го гледав, а неверојатно тоа коинциденција. Со денови се спремам да пишам, да кажам, уште едно видео да објавам за електричниве тротинети. Со денови. Кога беше овај прослава на ден на 250 години од независност на овакво, на Америка, имаше некоја прослава у Драмски, го сретнав градоначалников и се поздравивме на Скопје Орци и му викам: „Човек, тротинетиве ме мора нешто да направите. Стварно мора нешто да се направи.“ Вика: „У план ни е некаква регулација, ќе видиме шо, ово, она, мора нешто.“ И ја, вика, сметам, мора нешто да се направи. И вчера го слушам Тошковски, многу убаво кажа, вика: „Што се однесува до мене, ја би ги укинал.“ Тошковски, 1000% си у право, брат. Значи, тие не треба да се регулираат, тие треба да се укинат, да се забранат. Затоа што вие не можете да, како да се базирате на тоа дека има човек кој што е сериозен, купил електричен тротинет и многу совесно и одговорно го вози. Колку се такви? Колку има неодговорни? По три девојчиња качени на оние раскантанине на бим-бим тротинети, како се викаат тие, бим-бим, еднаш у курац ги отерав деца, така што преку овие А1 компанииве маме ни ебаа на нас, на сметки. Е, така, кобајаги ваучери бесплатни, кур се тресе, ово, она, деца, возење, и после ти доаѓаат сметки 5-6 илјади денари поскапи. И тоа треба да се провери, на кој принцип се работи, се прави. Со овие операториве поврзани, тие бин-бин. По три качени, по три, по 14, 15, 12 години. Па кај го има ова, бе? Ќе изгинат, паѓаат тука пред тебе. Како ми кажа една од тие копилјачките, тука која паднаа трите, бе, како ми кажа една. Викам, мало, викам, глава ќе изгубите, некој со кола ќе ве собере, бе, викам. Сега како што падна на сред коловоз, некој ќе иде од другата страна, како што паднаа трите, и уште се кезат, пошто не се повредија, беше релативно, пошто три накачени на тоа, една врз друга паднаа као овака. Од друга страна, викам, сега кола да иде преку вас ќе помине. Не знам како ми кажа малата нешо. Не ми кажа, ај, глеј си работа, него нешо покултурно ми кажа, ама нешто у тој фазон ми кажа. Демек, ајде, бркај, глеј си работа. Ама нешто многу покултурно ми го кажа тоа. 15 години. Тука, пред наши очи, човек искача, не знам, може ја кажав причата. Излегува од паркинг со колата. Ова 20, 21 година на тротинет. Значи, сите ја видовме. Тука што бевме, што проаѓавме, што седеа луѓе. Значи, со телефонот на уво, со една рука вози. И си прави муабет и вака, аха-ха, аха-ха. И ово искаче, ова се залепуе у него. Бабао, паѓа доле. Мал потрес мозок, замајано, аркадата прсната, шика крв. 15 минути седеше вака на, вакво не можеше да стане од шок, на мама, на тато да се јавам да дојдат. Човекот вика, дај, вика, полиција, вика, мора да, ја, вика, ќе најебам ни крив ни дужен. Пошто ние тука сведоци, викам, со телефонот тука рснат, паднат. Она, на телефонот вака. И викаме, викај човек, полиција, се јави, он вика, да, јави се на мајка ти, татко ти, да се чујам, вика, ја да објаснам, да дојдат и они, вика, да викнеме полиција, изјави, ово, она. Вика, јас сега можам да најебам. Два дена после тоа, јас лично идам кај мајка ми у аеродром. И вака, доаѓам и да паркирам. Едно место вамо празно, друго место вамо празно. И јас стојам у место да одлучам кај да паркирам боле, дали вамо или вамо. Оти тука имаше простор и на средина коли се паркира, па викам после за искачање како полесно да ми биде. И одлучувам да се паркирам вамо, десно. Еј, само што убацив, пази, у прва да тргнам. Абе, некоја сенка вака у ретровизор, пошо погледнав, пошо нели вртнав, и некоја што, нешто ко сенка, ја него ни видов тој. И само вака подзастанувам, дрк, и имаш еден тип, исто на вака, у тој момент, значи, вака ме заобиколуе, ама тука, знаеш како, пошто тука има коли паркирано, јас тука више се искосив за да влезам. Значи, вака, со едната рука воланот, другата го држи мобилниот, вака ја стајал на вакво, на вакво, и у огромна брзина вака избегна, како да ти кажам. За тоцку не ме закачи мене или ја малце ако го закачев, ќе го рснев у колите паркирани вамо, ќе си јебеше мајката. Ја искачам од кола бесен, млад дечко исто дваесетина, 19, 20 години, со телефонот вака ми пре, извини, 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 и шиба со една рука. Он пораки пишувал, пишуваше. Сватив дека он или не пораки пишуваше, гледаше у телефон, додека возеше. Луѓе, не е нормално ова. Башка што се бешумни, башка несовесно, он иде по велосипедска стаза. Вчера една така ме загледа као последен, како да ти кажам, како и ја да сум крив. Стоиме на Партизанска, велосипедската тука, сонце те пука, никако зелено за пешаци да се запали, а ти стоиш на велосипедска. И викаш, чекај да се тргнам, тука у сенката има едно ко појма немам што е тоа, ко разводна табла за овие, за појма немам, за кабливе, за интернет, за курс се тресе у ладна вода. Ја сега ти махинално, ти сега никогаш не си свесен кај стоиш, а на велосипедска стоиш. Ја сега правам чекор наназад и некој викна: „Еј!“ Ја застануем, човече, една на тротинет, човече, електричен, тука, бе, вака ме промаши, за малце со тоа гиданот, вака ми промаши лакт, ми промаши ова, ми промаши. Пошо викна, ја викна. Значи, свирка, нешо, викна. Ненормално е. Значи, да не ви кажувам што се дешава на стаза на ондека, на кеј, што се дешава на, значи, директно се маваат, у точак, у човек, у дете. Велосипедска тука на Партизанска, вози по пешачкава, па пичка му матерна. Забранете ги, ебете и мајката. Не сме ние за тоа, па забранети се на многу места тие електрични тротинети. Или појма немам, нека се полага бе за нив возачка, пунолетство, не знам што, нека има некоја било каква регулација, мада ја ќе кажам ко Тошковски, апсолутно е во право човекот. Треба да се укинат бе. Крај, нема електрични тротинети. Опасни се. Некого да лежиш, да доаѓа полиција, ти да им објаснуваш, дали ќе им објасниш дека овој мобилен гледа додека вози. Си прави вака, си скрола и си вози. Шо не иде, не иде. Ми да се вратам на овој, пошто Стојане ја спомнав и Бугариве во уставот. Значи, стварно Бугариве се, луѓе, Бугариве се у право за тоа, е. Абе, како може се бориме против нивните асимилаторски напади на Македонија? Нивниот план за бугаризација на Македонија, нивниот план за поделба на држава, нивната пропаганда овде. се бориме да докажеме дека лажат за многу нешта. Дека сме посебни народи, дека имаме посебен јазик, признат јазик, итн, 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 итн. И нормално ќе ти извадат документ на сопственик на телевизија, дека потпишал дека има български происход. Сопственик на телевизија, чиј еден од главните уредници искрено се бори против овој бугарски шовинизам. Тој искрено се бори. Не ги поднесува заради тоа што се такви кон нас. Но неговиов газда, како да ви кажам, бугарски происход, државјанин. И пишал зашто сака да биде, барем како што извадија некои медиуми од тоа што ја потпишувал изјавата. Јас само цитирам што извадија бугарски медиуми како му беше изјавата, што дал изјава. Оти сакал бизнис во Бугарија и неговите деца да учат таму. Пошто овде не сме доволно добри за неговите деца, претпоставувам. А овде има телевизија 25 години. И ги користи ресурсите на оваа држава. Български гражданин, с български происход. Па уште пишал во изјавата, цитирам, извини, како што извадија тие негови ова бугарски медиуми, дека ние сме биле два български народи многу слични. И сега, ако сме два български, значи сме исти, не сме слични, но така пишувало во изјавата, или така некако. Се знае и за кои министри имаат, се изјасниле како български граждани. И не знам како кои други. Дечки, значи мора прво својот двор да го исчистиш. За да имаш три чисти, утре пред секој со чист образ да излезеш и да треснеш вака на маса. Основно, тоа е приоритет. Затоа ги охрабруем Бугарија да излезат со документација, ама они нема, пошто од некои имаат корист и ги кријат, ги чуваат како спијачи овдека. Им го кријат идентитетот кој се. Но ги охрабруам да ги извадат сите, они ги вадат обично документи дека се български граждани на некој што на некој начин, овај, се бори као против нив, против таа нивна политика антимакедонска, а од друга страна е български гражданин и овие одинат неговите ќе ги извадат само. Но ја ги охрабруам Бугариве да ги извадат сите документи на сите битни јавни фаци, политичари во Македонија кои што имаат бугарски пасоши. Ги охрабруем Бугарите да го направат тоа. Да ни олеснат работата, да видиме со кој си имаме работа. Но тоа нема да го направат, но еве јас ги поканувам. Ги замолувам. Да видиме кој све се осеќал с български происход, што сакаат децата да му учат у Бугарија и да има бизнис у Бугарија. За бизнисот ли се работи? Затоа ли е целата таа халабука со пасошите? Добро, знаеме за ова јадојве наши сиромаштијава што ова гледа да оди на страна, да заработи по Италија, по вамо, по тамо, зашто тука по нивните градчиња низ Македонија по 10-15 илјади на времето плата зимаа, ни толку. Зборам пред 20 години, по 6 илјади, 8 илјади денари плата зимаа, кога бегаа највише, кога варваа. Значи, не може така. Не може. Ова е исто така и до нашиве власти уште една овака порака, сугестија. Исчистете си ги редовите од вакви суштества. Исчистете си ги редовите. Оти, во спротивно, све ова што ние останативе го правиме, на некој начин што се бориме против таа бугарска антимакедонска политика, нема смисла, губи смисла. Губи смисла. Ако ја тука се пењавам, јадам говна, го навлекувам бесот на цела Бугарија, ми се закануваат со забрани за влез у ЕУ, може тоа веќе и го направиле, не знам, ја немам напуштено држава, прв пат кој ќе ја напуштам, секако ќе одидам у Европска на канцеларија у Македонија или ќе прашам преку други луѓе наши дали на вистина ми е ставена забрана да не идам џабе или таа да се повлече на време, ми снема батерија ова, така да ќе прекинам сега, овај, при истек ми била батеријата, не ни видов. Затоа само на крај, пошто знаете дека припремам книга сите мои собрани дела, до сега што ги имам романи и драми во две библии големи, и уште еден повик до нашите македонци надвор од држава, пошто у Македонија тешко се наоѓаат спонзори, а две такви библии од по 800 страни би коштале околу 500-600 илјади денари. IBAN, мојот IBAN е Халк банка АД Скопје, Сашо Тасевски, IBAN МК 072707000077666933. Кој може, ако може да се издадат тие книги, пошто одамна немам, ги нема по книжари, а луѓе, знаете и сами, не е ова измишлјотина, ги бараат моите книги, одамна не ги печатам баш заради тоа, затоа што која попрво да испечатам, па се решив на ваква варијанта, две библии од по 800, 850 страни. И имам тука и тоа што е фактура, баш да се види дека и нема лага, тоа е тврд повес, шиење, корица кунсдрук 300 грама, бездрвна хартија 80 грама, димензија А5, тоа се 1000 примероци по 850 страни, скоро со ДДВ тамо 400 и кусур илјади денари, со ДДВ 500 и тако даље. Мислам, може тоа лесно е проверливо, не е тоа дека е лага. Фала многу, поздрав до Стојне. Само напред, Стојне, док можеш. Еби ги странциве, што да ти кажам, катастрофа.